Стиснете ги тревките, нея ќе ја исцедите. Навалете се врз каменот, името ќе ја го чуете. Симнете се во рекине, дното со неа ќе ве почести. Легнете да починете, и ноќта со неа ќе ве покрие. Веќе е замаглено. Над нас прелетува птица што фрла сенка налик на Македонија. Чекаме. Ништо не трепери. Неколку нови сонца кружат за да не изнајдат. Летото конечно догорува. И ете, тажно, во постојбина родена за цвеќе, едноставно ќе си умреш, лете. Вечерина.